Експеримент, неистражен терен, пионери во обидот да се најде врска меѓу физиката и тагата. Седум физичари влегуваат од приказна во приказна, водејќи се по романот на Господинов во намера да ја откријат мерливоста на тагата и со тоа да остварат нови практики во физиката. Претставата „Физика на тагата“ во режија на Милош Б. Андоновски преку забавен начин раскажува и преку едноставно задлабочува. Кога тагата се пренесува од лични приказни на трети лица до ликови кои само ги интерпретираат нивните приказни, тагата е во оној што набљудува, а не во објектот на обсервација. Романот на Георги Господинов нуди многу начини на сценско прикажување, кои на различен начин ја отвара темата на тагата, а претставата во Кумановскиот театар е една перспектива од лавиринтот на можности. Во претстава ќе ве фасцинира токму тоа знаење, знаењето што го имаат луѓето кои читаат книги. Зад оваа претстава стои авторски тим од млади театарски професионалци кои знаат да прочитаат книжевно дело, така за да тоа, колку и невозможно да се чини, биде штоф од речиси подеднакво возбудлив театар. Оваа претстава зборува за тагата и за важноста од сочувството на другиот. Човек може да биде сѐ, само ако сочувствува со другиот, вели еден од ликовите во претставата. Не можеме да одбереме што ќе чувствуваме, а што не. Треба да се препуштиме и најпосле ќе сватиме дека никогаш не сме биле исти. Во претставата играат Горан Илиќ, Марко Трајковиќ, Кети Дончевска Илиќ, Александра Пешевска, Јасмина Василева, Нина Максимова и Симона Димковска.